Денови во близина на прилепското село Крушевица започна со снимање Врба, шестиот долгометражен игран филм на македонскиот режисер Милчо Манчевски. По 9 години ова е прв филм што Манчевски го работи во Македонија. Врба е филм во кој се испреплетува три приказни за љубовта и довербата. Едната од македонското средновековие, а другите современи. Иако ги раздвојуваат векови, ликовите во Врба имаат слични грижи, радости и соништа. Врба е љубовен филм за денешни и дамнешни души. Не е важно која е темата или пораката на едно уметничко дело. Важно е тоа да те допре, расплаче, насмее или налути, вели Манчевски. Главните улоги ги толкуваат младите актери Никола Ристески, Сара Климоска, Наталија Теодосиева, Ненат Нацев и веќе искусната Камка Тоциновски. Покрај нив во филмот играат и Петар Мирчевски, Благој Чоревски, Ратка Радманович, Ана Костовска, Лазе Манасковски, Катина Иванова, Кире Ѓоревски, Адем Карага, Јелена Јованова Перич и други. Снимањето на филмот ќе трае до првата половина од декември и ќе се снима на различни локации низ Македонија, меѓу кои живописните Мариовски села, Штавица, Дунја и Зович, на Трескавец, Преспанскиот регион и различни локации низ Скопје. Продуцент е Јане Кьортошев, а извршен продуцент е Ник Пауел од Велика Британија, легендарниот коосновач на Virgin Records, заедно со Ричард Брансон. Филмот е во продукција на Банана Филм и е македонско-унгарско-белгиска копродукција со учество и на Албанија. Во Крушевица за потребите на снимањето изградени се два филмски сетови со автентични сценографски решенија во духот на времето, кој режисерот сака да го долови во филмот, а во Штавица ќе се користат и веќе постоечки ресурси со дополнително преуредување. Директор на фотографија е унгарецот Тамаш Добош, дизајнер на продукција е долгогодишниот соработник на Манчевски, британецот Девид Манс, костимите се на Жаклина Крстевска и унгарката Герги Сакач, асистент на режија е Никола Иванович од Србија, а кастинг директорка е Милка Анчевска. Последниот филм на Манчевски, Бикини Мун, беше американско-германска копродукција без учество на Македонија и беше снимен во Њујорк. Манчевски е добитник на над 40 меѓународни награди и признанија, меѓу кои и почесен докторат од Универзитетот во Москва, Златен лав во Венеција, номинација за Оскар, Independent Spirit, Давид Ди Донателло, Фипресци, УНЕСКО, Сребрен кондор, MTV и други. Нјујорк Таймс го вбројува пред дождот меѓу најдобрите 1000 филмови на сите времиња. Неговите филмови се предаваат на бројни универзитети на сите 5 континенти, а влезени се и во наставната програма на средните училишта во Италија и Турција. Користени се и во наставата во Јужна Кореја. За неговите филмови се одржани две академски конференции во Ференца и во Лајпциг.